Денешната пресконференција ја посветуваме на стартот на новата учебна година. Иднината на Република Македонија се младите и нивното квалитетно образование. На стартот на учебната година, ние на сите ученици им посакуваме одличен успех, а особено на првачињата лесно совладување на новите знаења и образовни предизвици. Ја известуваме јавноста дека во насока на создавање на подобра образовна политика и иницирање на предлози и проекти кои ќе го подобрат образовниот систем, ВМРО ДПМНЕ е во фаза на избор на членови на Комисијата за образование и наука, која активно ќе ги следи сите прашања поврзани со образованието на младите и онаму каде што ќе оцени преку својата пратеничка група, а секако во иднина и преку советничките групи, ќе понуди конструктивни предлози и идеи за подобрување. Комисијата со својата работа долгорочно ќе се потруди да биде коректив на власта во оваа сензитивна сфера, каде се гради иднината на нашите деца, но ќе се согласите и иднината на нашата држава и на светот воопшто. Почитувани, главна карактеристика на владите на ВМРО ДПМНЕ беа работа, инвестиции и градба. Резултатите го говорат тоа. Владата, која што беше предводена од ВМРО ДПМНЕ, за овие 10 години изгради 74 нови училишни објекти, а реконструираше 400. Во делот на стандардите на наставничкиот кадар, највисоката плата на наставниците за време на ВМРО ДПМНЕ од 2006 година во однос на 2016 година порасна за 67%, а за 119% е зголемена најниската плата на наставниците. Почитувани новинари, во 2006 година, кога ВМРО ДПМНЕ го превзеде владењето, Министерството за образование и наука наследи буџет од 13 милиарди денари, а додека владата на СДСМ во 2017 година наследи буџет во висина од 23 милиарди денари. Ова покажува дека зголемувањето на буџетот достигнало рекордни 86% за инвестиции во овој сектор. За жал, свежи се сеќавањата за неразвојниот и непродуктивен концепт на ребаланс на буџетот, кој го предложи Министерството за финансии и кој очекуваме да го забави развојот на економијата и да предизвика нејзина целосна стагнација. Со ребалансот средства беа скратени во клучниот ресор образование и наука, и тоа 25 милиони денари помалку за реконструкција на основни училишта, 15 милиони денари помалку за изградба на средни училишта. Понатаму, 7 милиони денари помалку за реконструкција на средни училишта,